Прво да споменам дека самото учество на нашата екипа во оваа натпреварување е една голема работа. Тоа е лига што сите спортски аналитичари ја типуваат како втора во Европа, значи веднаш после Бундеслигата, и самото тоа кажува колку е голема работа да бидеш еден дел од таа лига. Утре за нас ќе биде тоа прв натпревар. Значи, секогаш ние имаме желба да се победи како прва утакмица. Ќе биде за нас тоа еден голем резултат. Екипата на Војводина, по мое видување, е екипа слична како нашата, меѓутоа нешто поискусна од тој дел во тоа натпреварување. Се надевам само за една работа, да биде сѐ на спортска задача, значи да се исполнат сите работи што ги бара таа СХ лига, да се покажеме како добри домаќини, а резултатот нека биде, нека победи подобриот. Расположение е добро. Могу да кажем да Војводина долази у изменјен састав од прошле године. Цениме и респектуеме максимално српског шампиона. И мислим да за сутрашњу утакмицу, барем по мени, све осим победе за нас би био неуспех. Имаме одличну екипу, спремни смо, спремни да очекуваме сутрашњу утакмицу и могу да кажем, игром и резултатима показаћемо да заслужујемо што играмо СХ Газпром лигу. Така. Ви благодарам, ова беа воведните обраќања од денешната прва пресконференција во пресрет на мечот со Војводина. Колеги, доколку имате прашања до стратегот Андонов и Милосавлевиќ, слободно. Повелете. Повредени играчи нема, има некои ситни повреди на дадени играчи, меѓутоа ќе настапат во утрешниот натпревар. Други прашања? Каква е атмосферата пред утрешниот партизан, пред натпреварот? Атмосферата е на високо ниво. Значи, јас кажав, тоа е една голема работа за нашиот клуб, за нашите играчи сите. И нема што да се каже за тоа, значи на големо ниво. Колеги, доколку немате други прашања, јас ви благодарам на присуството. Се гледаме утре во 18 часот и 45, заедно во последниот дел од СХ лига.